Едно говорите кога сте во опозиција, друго говорите кога сте на власт. И не само што говорите, туку правите. Имате имавте доволно време од 3 години да направите приоритети во однос на тоа што ќе работите и она што го ветувавте. Граѓаните имаа многу доверба, но ништо од тоа. Вашите приоритети сега со овој ребаланс се гледаат популистички буџет, капитални инвестиции 0, 28,2%. Ова може ние до утре сабајле да негираме или да кажуваме во позитивна сфера. Мене ми е најбитно во овие средства што тоа се гради. Тоа треба да е во интерес. Бројки, проценти, искрено, бидејќи и јас сум со граѓаните, ништо не му значи. Сакат тоа да биде во интерес на нив. Затоа, јас во мој одговор кажувам, се вложува во плати и јас сум убеден дека вие се служувате со тоа. Да се зголеми плата на професор е добро. Да се зголеми плата на здравствен работник е добро. Да се зголеми добро. Еве сега ќе најавам. Може би за вас пак тоа ќе биде популистички. Може би со буџетот 2020 ќе ги зголеми и пензиите. И тоа е добро. Тоа е добро. Ама да не биде на товар на пензискиот.